Почитувани, на Зоран Заев и политичарите на СДСМ не им е местото во Велес. Велес е градот кој најмногу пропати од политиките на СДСМ, кои значеа затварање на фабрики, технолошки вишоци и бркање луѓе на улица без работа. СДСМ во Велес е синоним на поимите транзиција и криминална приватизација. СДСМ во Велес е поим за грабеж, пустош на економијата и уништување на цели семејства. Заради штетите кои зад себе ги оставија СДСМ и Заев, никогаш не се добродојдени во Велес. На СДСМ и Заев не им е местото во Велес, затоа што од град на индустрија го направија град на невработеност и сиромаштија. СДСМ и Заев не се пожелни во Велес, затоа што ги распарчија најголемите фабрики во градот и оставија илјадници наши сограѓани на улица. Нема добродојде во Велес за Заев и СДСМ, затоа што оставија рекордни 16.912 луѓе без работа. Нема место за СДСМ и Заев во Велес, затоа што ја пропаднаа фабриката Порцеланка и ги тепаа работниците само затоа што си ги бараа сопствените плати. СДСМ и Заев не се пожелни во Велес затоа што ги уништија и ставија катанец на фабриките Цвилара, Брако, Графичар, Велеспром, Интернационал, Трансвелес, ХИФ, градежните претпријатија Бетон, Пелагонија и Младост. СДСМ и Заев не се пожелни во нашиот град затоа што поставуваа роднини за судии и стечајни управници за фабриките во Велес, кои преку стечајни постапки направија да ги украдат луѓе блиски на СДСМ. Почитувани, има голема разлика меѓу политиките кои ги водеше ВМРО-ДПМНЕ и политиките на СДСМ. Тоа велешани најдобро го знаат. Додека во време на СДСМ фабриките се затвараа, во време на ВМРО-ДПМНЕ се отвараа нови фабрики, а некогаш затворени погони повторно се рестартираа. Во време на владата на ВМРО-ДПМНЕ се отвори фабриката Маркарт, која е прва новоотворена фабрика во нашиот град по пауза од 20 години. Фабриката Маркарт работи успешно и таму се вработени околу 450 луѓе. Се отвори фабриката Лутекс во погоните на поранешна Свилара. До крајот на годината се очекува да се вработат стотина граѓани. По подолга пауза се рестартираше и фабриката Киро Ќучук. Голем број велешани работат и во погоните на фабриките Дрослемајер, Ван Хол, Џонсон Контрол, Џонсон Мети и други. За разлика од времето на СДСМ, кога бројот на невработени лица достигна рекорд од речиси 17.000 лица, во време на ВМРО-ДПМНЕ се отворија 4500 нови работни места за велешани. Додека време на ВМРО-ДПМНЕ во Велес се инвестираше и се градеше, во време на СДСМ сѐ беше зачмаено и градот назадуваше. Почитувани, политиките на СДСМ треба да бидат политики на минатото. Она што деновиве го гледаме е потврда дека СДСМ никогаш не се менува. Политичари кои претходно слугуваа на Бранко Црвенковски, денес се трчкараат по неговиот најголем послушник. Народот гледа како под закрила на Зоран Заев повторно воскреснуваат ликови кои ги гледавме во претходните дваесетина години додека СДСМ беше на власт. Истите луѓе кои ја донесоа транзицијата во Велес и шерифуваа во градот пред неколку децении, повторно ги гледаме во друштво на Заев. Истите луѓе кои во минатото беа на високи позиции во нашиот град, заради својот комодитет не се спротивставуваа на грабежот во велешките фабрики. Луѓето кои во минатото одлучуваа за нашиот град и немо го менуваа пустошот на велешката економија, денес повторно се најголеми соработници на Заев во градот. Велешани тоа го гледаат, велешани паметат, велешани тоа знаат да го оценат и одмерат. Ви благодарам.